Убавините на Демирхисарскиот крај викендов беа причина за една прекрасна спортско-рекреативна манифестација. Со масовно учество, одлична енергија и беспрекорна организација, успешно се реализираше годинешната планинарска тура Лиска 2026, во која над 140 влюбеници во природата од повеќе градови низ Македонија заеднички го искачија врвот Лиска. Почнувајќи од селото Големо Илино, искачување на врвот Лиска со 1908 метри надморска височина и потоа се спуштање тука, во манастирот Свети Илија на Големо Илино. На оваа тура зедоја учество повеќе планинарски друштва од државата. Ќе спомнам дел од нив како што се I Life Hiking Скопје, Трансверзалец, Козјак од Прилеп, ПСК 7 мај Битола и други останати учесници. Во оваа тура ги поминуваме прекрасните демирхисарски планини, големо зеленило, прекрасен пејзаж во нашиот крај и ни е мило што ова стана традиција и што му ја презентираме на останатите луѓе планинари, што љубители на планината, оваа наша убавина што има општина Демирхисар. Овој настан се организира по седми пат. Ова е потврда дека Демирхисар и неговите планински масиви се одлична дестинација за активен туризам, а планинските убавини продолжуваат да ги обединуваат луѓето од сите краишта на земјата.